Нема повеќе чекање за резултати од крв. Во чекор со најновите светски стандарди, лабораторијата на приватната здравствена установа Самарџиски се збогати со најнов апарат за проверка на крвна слика. Се работи за најсовремен 5DIF апарат за испитување на крвна слика, кој е единствен во источниот регион и во кој може да се добијат дополнителни информации за хемоглобинот, еритроцитите и останатите параметри. 5DIF всушност значи разделување на леукоцитната лоза. Ако, на пример, до сега со претходниот хематолошки бројач добивавме 18 параметри и диференцијална крвна слика што содржи само неутрофили, лимфоцити и вкупниот број фактички на моноцитите, со овој најнов диференцијален 5DIF апарат, значи, разделена е леукоцитната лоза со дополнителни информации, со тоа што се дополнуваат со концентрациите на моноцитите, базофилите и она што е најважно, посебно за педијатрите, еозинофилите, вклучувајќи ги нивните концентрации. Како што можете да видите, се работи за хематолошки бројач, кој што е адаптиран за лабораторија од ваков вид како што е нашата. Всушност, го скратува просторот на неговото користење. Хематолошкиот бројач, освен што резултатите ги дава експресно брзо, го скратува просторот, а има и дисплеј и читач. Се карактеризира со релативно мало количество на крв кој што го користи, претежно околу 20 микролитри, дури со 15 микролитри, со дисплеј на кој што може директно да се чита и патологијата и оно што го добиваме како резултат, и резултат кој што го добиваме за помалку од една минута. Значи, во текот на еден час може да се изработат некаде околу 60 примероци. Што ќе значи овој нов хематолошки бројач за пациентите од истокот? Да не навлегуваме многу медицински, зависи од возраста, од полот, од физичката активност. Со сето ова, значи, она се разграничува дали се работи за бактериска, дали се работи за вирусна инфекција и она што беше до сега збир, што всушност можеби некогаш ги забунуваше докторите во понатамошниот третман на лекувањето, сега добиваат информација и за еозинофилите. Значи, оние параметри, оној дел од крвните елементи, тоест од белата крвна лоза, кои што укажуваат на алергии, кои што, како што знаеме сега, претходно беа заштитен знак на пролетниот и есенскиот период, ама сега се преку целата година и појавата на различни видови на осипи. Новиот 5DIF апарат е веќе во функција, а лабораторијата на ПЗУ Доктор Самарџиски ги прави најсовремените лабораториски испитувања, каде што од сега сите пациенти може да го користат и да ги направат потребните испитувања.